Благодарам Исо. Тоа беше светот на дланка, значи ја слушнавме временската прогноза, видовме што е најново во земјава, видовме како и што се случува во светот, а сега е време да зирнеме како е низ улиците на нашиот град. Елена Равановска за почеток на ова дружење во отворената утринска програма пред првата тема, да видиме како е низ улиците на Скопје, каде има најмногу гужва, што треба да избегнуваме, постојат ли зелени бранови. Елена, добро утро. Добро утро, Кате, добро утро за нашите гледачи, пред се за нашите гости. Добро утро до општина Аеродром. Имено, како и секое утро, така и ова гужвите и сообраќајниот метеж е неизбежен. Во периодот и во интервали од околу 7 часот, 7:30 до околу 8:30, односно 9 часот. Имено ние имавме можност ова утро да возиме секако низ скопските булевари и улици со нашиот автомобил и при тоа да констатираме каде има највеќе сообраќај метеж. Меѓутоа, класичниот сообраќајен метеж е секако низ булеварот, односно долж булеварот од Аеродром кон центар, и тоа особено на семафорите кај Народната банка, при тоа на крстарницата со булеварот Кочо Рацин. Исто така голем број возила циркулираат како и секое утро, така и ова на крстата кај Мавровка, односно Бит пазар, движејќи се на кај центарот, односно Партизанска и Линденска, каде што зелените бранови секако се тука на булеварот Партизански одреди, кои што секако доколку возат учесниците во сообраќајот со прилагодена брзина, секако ќе го фатат истиот зелен бран. Имено да напоменаме дека и секако да упатиме апел до сите учесници во сообраќајот и ова утро, како и секој, да возат со прилагодена брзина, секако да ја почитуваат поставената сигнализација, а овие совети секако важат и за пешаците кои што исто така се учесници во сообраќајот, секако да се внимава со единствена цел да не настанат несоодветни и непосакувани незгоди. При тоа секако, како што кажав, да се вози со прилагодена брзина. Им посакуваме на сите убав ден и секако од нас толку. Ние остануваме на терен, ќе следиме ситуацијата и со подетални информации кате во следното јавување. Така е, ти благодарам, Елена. Се гледаме веќе за отприлика 1 час. Сега е време за отворање на првата тема, која што ви ја најавив ако сте заедно со нас од точно 7 часот. Алергија, она за што ќе ја зборуваме. И веројатно не постои подобар соговорник од господјата која што е ова утро заедно со нас, доктор Неда Ежова. Таа е, како ми рековте, 40 на години веќе работите на оваа тема и веројатно сте тука најкадарна да ни одговорите на нашите и прашања, на моите и прашањата на нашите гледачи. Да. Добро утро за почеток. Добро утро на сите гледачи, добро утро вам и благодарам што ме повикавте. Така е. Да зборуваме за оваа актуелна тема која секогаш актуелна веројатно. Сигурно. Таа е предизвик за 21 век. Актуелна не само заради високата преваленција или зачестеност на алергиските болести, не само кај нас, туку и во светот, туку и заради тоа што тие се секогаш социјален, економски и медицински проблем. Алергија, како поим, да објасниме малку за гледачите, дека алергија тоа е грчки збор и значи изменета реакција на поедини особи или лица при контакт со надворешни супстанции, кои што може да бидат од надворешната средина, од домашната средина или од професионалната средина или експозиција. Повторен контакт со тие туѓи супстанции кои ги викаме алергени доведува до алергиски болести. Алергиските болести се повеќе ентитети, значи тука пред се целно ткиво, каде што напаѓа алергенот, се слузниците на носот, на грлото, на фарингсот, нели, на дишните патишта, на бронхусите. Не е поштедена и очната конјунктива, па зборуваме за конјунктивит, за ринит. Ако се нападнати дишните патишта, бронхусите, зборуваме за алергиска или бронхијална астма. Ако е нападната кожата како таргет ткиво или целно ткиво, зборуваме за кожни алергии во прв ред уртикаријата, контактните дерматити, атопискиот дерматит и така натаму. Значи, во областа на алергопулмологијата
спаѓаат и некои од најтешките болести, хронични, тоа се воспалителни болести, бидејќи во нивната патогенеза учествуваат многу клетки и нивни елементи. На сето тоа, тие се имунолошки реакции, често пати се накалемуваат, односно се надоврзуваат и други инфекции. Затоа што тука имаме, апсолутно, имаме промена на слузницата, фрагилна е така и алергиски особи, исто така и кожата, и може да бидат нападнати од бактерии, од вируси, па да имаме еден комбиниран патолошки процес кој тешко може да се, понекогаш и тешко да се детектира ако не се работи само за чиста алергиска реакција или инфламација. Пред да продолжиме натаму со разговорот, ја само да ги поканам и нашите гледачи. 2-402-005 и 2-402-002 се телефоните на кои што и вие заедно со мене може да ги поставувате прашањата на тема алергија или доколку вие имате некаков проблем со алергиите, да ни кажете што е, па да се обидеме овде докторката да ви објасни што треба да направите. Алергиска реакција, што се може да биде таа, некаде ни спомнавте, така? Нели, што се може да опфати? Но како болести, така е, да. Но како до вистинска дијагноза? Знаете што, во имајќи го во предвид, последните 10-20 и повеќе години, високиот раст на алергиските болести, направени се многу епохални откритија од науката, се со цел да се проучи, да се долови нивната патогенеза, нивната етиологија и сето тоа ќе ни служи и за дијагностицирање, односно препознавање на овие болести. Треба да го спомнам епохалното откритие на специфичните имуноглобулини од класата IgE, како и тоталните IgE, кои ја расветлуваат патогенезата. Ние кај алергиските болести, особено од првиот тип на алергиски реакции, ќе бараме специфични IgE и тотални IgE. Значи, тие се компетентни за дијагноза. Да ни покажаш што. Така, сигурно. Понатаму, класификацијата од страна на авторите Кумп-Сигел во 4 стадиуми или 4 типови на алергиска реакција, исто така не упатува да знаеме за кој тип на алергија се работи и кој тест да го примениме. Ние не можеме еден тест да го примениме за дијагностицирање на сите ентитети во областа на алергопулмологијата. Исто така откритието на кортикостероидите, тоа се хормони на надбубрежната жлезда, представуваат епохално откритие во лекувањето на алергиските болести. Ние денеска не можеме да замислиме да лекуваме една алергиска болест, дали е на респираторниот систем, дали е на кожата, дали е на дигестивниот систем, без да вклучиме кортикостероиди, таа група на препарати, дали се во локална тописка форма или пак системски или во друга некоја форма надворешно, во зависност од тоа за кое заболување се работи. Инаку, кога зборуваме за дијагностицирањето на алергиските болести, во денешно време имаме можност да користиме во секојдневната практика повеќе методи. Ако претходно користевме долги години прик-кутани или интрадермални тестови кои имаа повеќе еволуција од интрадермални па скреч тест, па прик тест и така натаму, во зависност од тоа институтите што ги прават тие алергени за дијагностика, во која форма нас не ги испраќаат за апликација, односно за тестирање, така и ги користиме. Покрај прик тестовите, односно познати кожни кутани тестови, кои ден денеска и после 100 години од примената представуваат голд стандард, односно златен стандард. Пред се ефтини се, брзо, со нив можеме да добиеме податоци. Најчесто ги користиме во рутинската практика. Добиваме за пола сат, половина сат податок за соодветниот алерген. Инаку читањето, апликацијата мора да биде по одредените стандарди што ги дава Европската академија за алергологија и клиничка имунологија. Ние мораме да знаеме што значи негативен тест, колку треба да биде диаметарот на таа уртика или таа квадекула, како што велиме при читањето, и секако дека
треба да вклучуваме обавезно при тестирањето позитивна и негативна контрола. Зошто го велам ова? Затоа што често пати кај луѓето имаме еден дермографизам или една фактиција, како велиме. На некого кожата малку да ја притиснеме или да ја гребнеме, ќе се појави цел ден црвена линија или црвена прачка, што не значи дека е и алергија. Затоа мораме во стандардите, односно така треба да се вклучува секогаш позитивна контрола, како што е хистаминот и скин негативна контрола. Може да биде аква, физиолошки раствор, значи неутрална субстанца која ќе ни каже според кои ние ќе се раководиме според кои делови. Ќе видиме дали се и за кој алерген станува збор, дека е алергија или не е алергија. Така. Покрај овие кутани тестови, и сигурно дека и тие имаат и своји недостатоци, често пати може да биде лажно негативен тестот, доколку ние тестираме пациент кој претходно користел антиалергенска или антихистаминска терапија. Затоа што тоа ја инхибира реакцијата и ние нема да го добиеме вистинскиот резултат. Значи, затоа има критериуми кога треба да се прават овие тестови. Исто така не се погодни овие тестови кај хроничните болести, каде што ние под контрола ги држиме луѓето со антихистаминици, со кортикостероидна и друга антиинфламаторна терапија, која секако ќе ни го поремети кожниот резултат. Заради овие недостатоци, односно заради да не погрешиме во тестирањето, од пред 20-30 години веќе работиме и со инвитро тестови, за разлика од овие инвиво кутани познати тестови. Инвитро тестовите, или тоа се КЕП систем или Rida Allergy Screen тест, со земање на крв од пациентот, добиваме податок дали има алергија на одреден алерген. Се разбира дека тоа се поскапи методи, бараат и лабораторија, и анализа, и земање крв од пациентот, не се баш така брзи. Ние мораме бар 24 до 48 сати да го чекаме тој резултат. Меѓутоа, кога ги корелираме, ги споредуваме кај исто лице двата теста, за да се убедиме дали е тоа така. Кој е добар, кој е често пати кај околу 10 до 20% од луѓето не ни корелираат резултатите. Заклучуваме дека посензитивни се кожните тестови, затоа што тие ги покажуваат и кожните и ткивните реакции, за разлика од инвитро тестовите кои ги покажуваат серумските IgE или оние што се во циркулација. Најдобро е компаративно да имаме можност да ги правиме, меѓутоа понекогаш тоа и неможно од објективни разлози. Секогаш велам, најважна е веројатно превенцијата во секоја или за секоја болест, но ако се напаѓа имунолошкиот систем, така, тогаш веројатно сите треба најмногу да внимаваме на здравието или на својот имунитет, или и тој да е во супер форма може да ни се случи алергија. Сигурно дека може да ни се случи, затоа што етиологијата, односно причините за ваков висок пораст на алергиски болести се повеќе. И сигурно дека не се додефинирани сите, затоа и ова наука и понатаму се стреми да ги долови сите тие патогенетски, етиолошки механизми и така натаму. Кога зборуваме за причините, најчесто се наведуваат кај младите нарушениот имунолошки стимул заради чести паразитарни и вирусни заболувања, особено кај децата и кај помладата популација. Понатаму генетскиот фактор е еден од мајорните фактори кои важи скоро за сите болести, меѓутоа овде некако повеќе е нагласен, така да ние кога земаме една добра исцрпна анамнеза и фамилиарна анамнеза, ние добиваме податок дали во тоа семејство имало некој тип на алергија. Алергиската болест не е наследна, меѓутоа предиспозицијата за да се добие дека има тоа семејство или атопија, тоа се вика семејна или генетска предиспозиција, кај некој од идните поколенија ќе ни даде некоја болест, ако еве пример, ако некој од претходниците имал дедо баба астма или
уртикарија не значи дека и некој од идните никој од генерации наследниците ќе ќе има, добие така. астма или ќе добие кожна реакција. Меѓутоа може кај тие деца да се јави ринит, да се јави атописки дерматит. Атописки дерматит е често присутен кај нас и кај дечињата околу 6-тиот месец и кај доенчињата. Првите симптоми за една генетска предиспозиција ќе ги видиме со едно црвенило на обравчињата кај децата, со едно чешање, рапавост на кожата, која се јавува најчесто не само на лицето, туку и на другите меки делови. Значи има типична локализација во главном, се јавува на подколениците кај дечињата, на рацете, околу лактите од натрешната страна. Значи, тој атописки дерматит е првиот чекор кон маршот на идните алергии. Што значи дека тие деца почесто ќе ни добијат алергиски ринит или алергиска астма, за разлика од оние кои што го немаат тој атописки статус, како велиме, или таа предиспозиција. Инаку, кога зборуваме за превенцијата, сигурно дека превенцијата сегде е важна. За алергиските болести постои еден така наречен репертоар, што велиме во лекувањето, во третманот нивни. Прво и основно е да вршиме една контрола на средината. Со самото тоа ние правиме една превенција. Што значи тоа? Тоа значи дека уште од детството, уште додека е мајката бремена, доколку она има некој тип алергии, треба внимателно да постапува со исхрана богата со антиоксиданси, понатаму да не се изложува многу на полени, доколку е поленска алергија. Исто така треба да одржуваме една хигиена на високо ниво во домашната средина, заради домашната прашина или домашниот микрокрлеш, познат како дерматофагоидес, кој го има и во постелнините, во теписите, во органите и така натаму, а кој е многу патоген и дава, особено кај децата, високи алергиски реакции од типот на ринит алергиски или алергиска астма, понекогаш и кожни реакции. Покрај превенција значи и да не се изложуваат оние луѓе кај кои што веќе е детектирана претходно некоја алергиска болест, ако е етиологијата полен, да речеме. Обавезно да внимава тоа лице или таа особа, не мора да е секојаш пациент, да не се експонира толку често, да не се изложува во парковите, да не оди кога се косат тревите или кога има ветар, затоа што ветрот ги носи полените и од 100 километри ќе ги донеси. И вон сезона ќе ни ги донеси, а оној што не ги трпи, што не ги поднесува, тајно ќе развие, тоа се каузални фактори кои предизвикуваат алергиска болест. Исто така и во домашната средина, покрај проветрување, чистење, или ако е сезона на полени, да се затвараат тој период на прозорците, за да не навлези поленот или во колите, кај луѓето сигурно кои што веќе се сензибилизирани. Во светот постојат така наречени поленски карти, што и кај нас е направена таа поленска карта, се со цел да се мониторира, да се види кога поленовите зрна на одредени видови таксони од полени, дрва, треви, корови, плевели и така натаму, кога се со оној висок праг на осетливост во воздухот, и тогаш тој период тие пациенти, тие особи да внимаваат во смисла на контакт со полените или со другите алергени на кои реагираат. Дека не е болест на која што не треба да ја обрнеме внимание, односно дека нели е болест која што, како велиме, ние од која не се умира, не дај Божа, но никогаш не можеме пак да се излечиме, и тоа е нешто што нели има медикаменти кои што само ја ублажуваат целата состојба, но не лекуваат до крај. Затоа велиме дека овие се инфламаторни, хронични болести, кои што се јавуваат најчесто во епизоди или во екзацербации. Една астма, например, тоа е хронична, тешка, воспалителна реакција на дишните патишта, која се карактеризира со
спазам, бронхоспазам, односно стеснување на бронхусите, една хиперсекреција на жлездите, на мукозните жлезди, со едно стегање, свиркање, позитивен визинг на градите на тие пациенти. Кај нив во суштина, бидејќи е хронична воспалителна болест, ние постојано ги држиме под контрола со препарати кои за среќа ги имаме од типот на инхалациони гликокортикоиди или тописки, кои не се штетни за организмот, а кои го ја држат под контрола инфламацијата. Меѓутоа и покрај тоа, често пати можеме да имаме астма и екзацербации. И сигурно во тој случај ние ќе примениме или зголемена доза, еден скалест пристап во лекувањето, во зависност од клиничката симптоматологија. Ќе примениме сигурно дека палета на бронходилататори или брзолеснувачи, антиинфламаторни препарати, ќе ја зголемиме дозата и во крајна линија, ако веќе навлегла болеста во втор, трет или четврт стадиум, сигурно дека ќе вклучиме и системски гликокортикоиди с големени дози, ќе вклучиме кислород ако треба. Значи, се тоа зависи од стадиумот на болеста и таков скалест пристап имаме и во третманот, односно во лекувањето. Тоа исто важи и за алергискиот ринит, како еден од најрепрезентативните болести, примери на алергија, затоа што преку носот ги внесуваме и респираторните алергени, чија слузница на носот е прва на удар. Ако ние тука не ја локализираме воспалителната реакција, со текот на времето, со чести епизоди на напади, при експозиција на тој алерген, тогаш ние можеме да добиеме кај тој пациент компликации, односно алергијата да се спушти, да се симне на долните дишни патишта. Тоа е исти систем, иста патогенеза, иста градба, меѓутоа, кога веќе алергенот нападнал на друго ткиво, на друг орган, сигурно дека се влошува вкупната состојба на особата или на лицето и ние мораме да вклучуваме сега да лекуваме не само ринит, односно да ги лекуваме со назални спреови или со деконгестиви или со антихистаминици горните дишни патишта, туку сега треба да делуваме и на бронхусите. Или ако кај таа особа покрај ринитот се појави конјунктивит, кој што често иде заедно, па велиме риноконјунктивит. Кога се нападне очната слузница, односно конјунктивата, добиваме најчесто пролетен или вернален конјунктивит, меѓутоа може да биде и целогодишен заради домашните алергени кои ги имаме во целиот период на годината, како што се дерматофагоидите, домашната прашина, домашните миленичиња, нивните секрети и екскрети во домот. Понатаму мувлите, во последно време им се дава големо значење на мувлите како алергени, кои ги има и во надворешната и внатрешната средина, особено во влажните периоди, во касна есен. И тогаш оние особи кои што веќе имале поленска алергија, која што е карактеристична или сезонска, ја велиме, ја викаме или поленска треска, која е карактеристична за пролетните месеци, сега тие симптоми кај пациентите се јавуваат и во есенските месеци. Не само заради некои полени, како што се коровите, плевелите, амброзијата и некои други што цветат покасно, кон крајот на август или септември, меѓутоа сега доаѓаат и другите фаворизирачки фактори, влагата, мувлата, како што кажавме исто. Понатаму аерозагадувањето е еден голем проблем. Издувните гасови од сообраќајот, озонот, јагленородниот двеоксид, јаки миризби, јаки иританси заради техничко-технолошките процеси во индустријата, заради таа глобална, што велиме, контаминација на воздухот. Сето тоа
ги поттикнува, значи тоа се поттикнувачи пушењето, да не го заборавиме како еден од важните поттикнувачи на каузалните промени кои настануваат со алерген кој е детектиран како алерген и со кој правиме, со чија палета на алергени правиме тестирања. Еве пак да спомнам дека тука пред се ги работиме европските алергени, тоа се стандардизирани, најчесто што даваат алергија и за нашава популација, бидејќи правевме проекти кои тоа ни го докажуваат, дека сме сепак најблиску до европското поднебје и ги користиме 20 кусур години наназад европските стандарди. Покрај инхалациони користиме и во секојдневната пракса и нутритивни алергени или алиментарни или алергени од храната, затоа што и храната дава алергија, особено кај децата и кај помладата популација, меѓутоа не е исклучено дека и во повозрасната нема да се појави никогаш во животот некој тип возраст, нели, дека нема да се појави алергија, макар да алергиите се привилегија, еве да речеме, на децата и на младите, меѓутоа не се исклучени сите возрастни групи. Исто така треба да спомнеме дека во алергени, покрај инхалациони, нутритивни, постојат и така наречени група на професионални алергени. За да детектираме ние една професионална астма, например, ние ќе правиме тестови, ќе провоцираме со алергени од работната средина, макар да многу малку ги користиме во праксата, заради тоа што предизвикуваат ризик кај еден условно земено пациент кој што има една латентна астма, ако ние го провоцираме со тие алергени, може да предизвикаме и една непожелна астматична или анафилактичен шок реакција. Во алергени, да не ги заборавиме и инсектите. Кај нас на ова поднебје ги имаме пчелата, осата, европскиот стршен, кои што даваат многу драматични анафилактични реакции. Тие реакции се тешки не само за пациентот, дали ќе го извлечеме, што викаме, туку драматични се и за особите, за медицинскиот кадар, за лекарот. Како да му се помогне? Ако брзо, промптно не се реагира, во таа реакција адреналинот го имаме како лек на избор или број 1 при анафилактичните реакции, тогаш можеме за кратко време и да го изгубиме пациентот. Тука да ги спомнеме и алергените од лековите. Лековите сами за себе исто така се алергени. Нема лек што кај некои луѓе нема да даде некоја реакција. А тие некои луѓе се пак овие склони генетски, каде што се јавуваат и вкрстени реакции. Пример, имала алергија на полен, кај таа особа, затоа земаме една добра анамнеза, кај таа особа можеме да очекуваме и алергиска реакција на лек кој што му го понудуваме, односно кој што има го полен или содржи полен. Значи треба многу внимателност при апликација на медикаментозната терапија. Пред се, еве пеницилинот, например, е една од многу алергогените субстанции и поради тоа се помалку гледате дека се употребува во секојдневната пракса. По однос на алерголошките тестови, постојат и тестови за медикаментозна алергија, како инвиво, така и инвитро тестови. Ама и тие мислам дека предизвикуваат ризик. Да, сигурно дека сите инвиво тестови во живо што се прават, сите во одредена смисла можат да бидат и ризични. И затоа сугерираме кај младите лекари кога прават тестови да внимаваат затоа што можеме, еве јас работам 40 и кусур години, во мојот работен век ми се случило при тестирањето, например, да ни падне пациент, па ние да го извлекуваме после, односно да се случува, сигурно ќе примениме се што треба да се прават тестовите каде што има можност, значи за да се има или антишок терапија и се што имаме антишок терапија, каде што имаме кислород евентуално, добро, кислород не мора да имаме во тие ординации каде што ги правиме тестовите, меѓутоа треба многу големо внимание и практично добро да се нанеси алергенот
Затоа велиме постојат субкутани апликации, интрадермални, во зависност од тоа каква е субстанцата со која правиме тест. Како е Алтернативна дирижирано. медицина, што велите на оваа тема? Дали таа може да се примени кај алергиите? Алтернативната медицина сите слушаме, актуелна е, во денешно време многу работи се актуелни е сега колку. И веројатно треба и докторите да бидат... Јас не сум против во принцип, меѓутоа многу малку го познавам тоа подрачје, сепак оставам за луѓето кои што го работат. Што ви велат вашите луѓе кои што доаѓаат на преглед? Вклучувајќи во тој конгломерат на лекови при овие комплексни заболувања, патогенетски, инфламаторни, сигурно дека и адјувантна терапија, понекогаш помошна терапија, ќе ни помогне. Како велиме, користете повеќе антиоксиданси, излегувајте на чист воздух, правете прошетки, не пушете. Значи, сето тоа допринесува за еден подобар квалитет на животот на особата која страда од некое алергиско заболување кое, како што рековме, е хронично, може да се одржува под одредена контрола, но никогаш не може да кажеме дека повеќе нема да не изненади. Една уртикарија, например, копривњача или копривка, како што луѓето ја велат, може да биде акутна, да ни трае 2, 3, 6 недели. Меѓутоа може и после 20 години кај истата особа да се испровоцира или да се поттикне од некој тригер фактор и повторно кај пациентот да ни се појават. Затоа се неблагодарни за лекување многу овие алергиските болести. Пациентите обично мислат дека не правиме терапија. Што велите на пациентите, нели зборуваме за тоа дека треба да е чисто и се. Тоа зборуваме за животната средина. Но ако се работи за дете, веројатно сите ние како родители можеби и претаруваме, нели секогаш се претирува во тоа чисто. Добро, сигурно. А кога ќе се излезе надвор, средината е сосем поинаква. Сигурно дека не треба во се да се претерува. Детето да се пушти и сам, да си една отпорност, да си стекне кон надворешната средина која го обкружува и која може да го изненади во некои ситуации. Понекогаш е добро малку да ги оставиме децата сами, да си стекнат еден имунитет од самоство. Со тоа што ќе спортуваат, ќе престојуваат повеќе во чисти простори, ќе бидат експонирани надвор на физички активности, правилна исхрана се колку е можно во денешно време, сите со сендвичите и со хамбургерите, а дома што ќе им направиме на децата, мајките или бабите, не ја користат таа храна или немаат, или некако се навикнати сите и по училиштата и по студентските. Младината, знаете, сите со сендвичите и брзата храна. Добро, брзата храна има и своји негативности. Така. Доктор Ижова, ви благодарам за ова учество. Јас се надевам дека отворивме една тема која што можеме да ја разглобуваме оделно, нели? Тука сте секогаш... Тоа е широка тема. Така е, широка тема. Има многу болести тука и за секоја болест треба можеме да зборуваме и за секоја, Јас мислам дека интересно беше да ве слушаат луѓето, па затоа можеби не ни се јавија, но ќе ни дојдете повторно во некоја друга пригода. Тука сме за да ги разрешиме дилемите на сите оние кои што бараат помош. Благодарам што ме поканивте. Ви благодарам за присуството овде. Ви благодарам и вам за овој прв дел. Сега некоја минута пред 8 часот, значи во 8 часот ве поканувам да останете и понатаму на фреквенцијата на телевизија Нова, затоа што отворената утринска програма ќе ни го донесе и второто издание на најважните вести од земјава. Бидете тука.